Европскиот фронт е задоволен од постигнатите резултати од кандидатот за председател Бујар Османи, рече Рина Ајдари во Дејли Клик на ТВ21. Додаде дека на парламентарните избори ќе победи Европскиот фронт кај албанскиот блок. А и пратеничката Саранда и Мериот Вреди, рече дека се задоволни од како што ги нарече чистите албански гласови, а ги обвини опонентите за уцени и закани кон граѓаните и купување гласови. Не фушатон поthuaj се паралелиште ке ми жвилуар. Ош не лој трегуеси се зједјет парламентаре до ти фитој фронти европјан на таборин шќептар. Кјо është па дискутим. Кјо është резултат че не е ке ми парашикуар дhe ке ми притур. Мир по, дуке мар парасуш шандашет че јан бар кот të fundit në shumicën e qytetarëve, blerja e votës, kërcënimi, koalicioni me partin turke e bëri të vetën dhe me partin tjetër të romve, dhe këtu vlen të ceket se zotri Taravari ka qenë i pranishëm në zonat të ndryshme të Macedonisë dhe ajo mungesa e ti në teren, aty ku e ka votuesin, u vëre. Представничките на двете коалиции коментираа и за бројот на мандати, кои очекуваат да ги освојат од парламентарните избори. Пратеничката на Дуи рече дека очекуваат околу 20 пратеника, а и Мериот Вреди рече над 13. Нук дуа те шпекулој ме нумбра, тани што ѓе... По ато до ти алја чендрës аналитике че то мирет, нга вет резултати че пам нга зједјет пресиденциале, poshtë lartë, tregon diku se vlen do të ketë mbi 13 deputet. Realisht mbi 20 deputet, që të mos më kap një mandej për fjale se Rina ka thënë kaq me numër fix. Mbi 20 deputet? Absolutisht. E sa do tjetë ajo mund të varioj deri në 30. Kjo është një ëndër e bukur, edhe në ëndrën më të bukur, mendoj se nuk do të realizohet. Jo, jo, keni gati ëndër. Po thoni që është ëndër që fronda... Инаку Рина Ајдари и Саранда Имери се кандидатки за пратеници во изборната единица 6.